Преспанскиот договор стапува во сила за 2 недели, па тогаш и официјално помеѓу Република и Македонија ќе стои Северна. По добиениот амин од грчките пратеници, параф на законот за ратификација стави председателот на нашиот јужен сосед, па законот со објавата во службен весник е и официјализиран. Сега Грција ќе го извести генералниот секретаријат на НАТО дека договорот од Преспа е ратификуван, па алијансата треба да го подготви протоколот за прием и уште во почетокот на февруари македонските политичари да бидат повикани за да го потпишат. Веднаш потоа Грција треба да ја ратификува поканата за членство во НАТО на земјава, чекор по кој новите уставни амандмани влегуваат во сила, а Македонија станува Република Северна Македонија и спогодбата почнува да важи. Следната фаза е на пролет. Тогаш обврските се префрлаат кај нас. Според договорот од Преспа, веднаш по влегувањето во сила, земјава треба да ги извести сите меѓународни, мултилатерални и регионални организации, институции и форуми во кои што членува за влегувањето во сила на оваа спогодба. Потоа, како што предвидува договорот, треба да се побара од сите нив да го прифатат и употребуваат новото име, а истата постапка владата ќе ја спроведе и со сите држави членки на Обединетите нации. Ова би значило дека тогаш и официјално другите држави и организации ќе почнат да и се обраќаат на земјава со Република Северна Македонија. Паралелно со меѓународната ќе започне и внатрешната процедура. Сите државни институции, како што се владата, Македонската радиотелевизија, Македонската академија на науките и уметностите ќе треба да се преименуваат. Спроведувањето на договорот за нас значи и промена на лични карти, возачки дозволи, пасоши, изводи, сведителства, дипломи во рок од 5 години или најдоцна до 2024 во документите ќе стои новото име Република Северна Македонија, а новите лични карти и пасоши ќе треба да си ги набавуваат граѓаните. Исто и ознаките на регистарските таблици на возилата. Во наредните 3 години пак експерти од двете држави ќе бараат заедничко прифатливи решенија околу имињата за комерцијална намена, трговските марки и заштитните знаци. Се додека двете земји не се договорат околу трговските марки, ниту една одредба нема да влијае на сегашната комерцијална употреба на називите. Па веројатно, додека не дојде до решение, македонските компании и бизнис комори ќе можат да ги користат термините македонско црвено, македонско бело, врвно од Македонија или најдоброто од Македонија за промоција на своите производи.